Штрафот е спроводник. Сега заклучивме дека цевката не е спроводник, а дека штрафот е спроводник. Значи имаме еден метален федер и лего коцки. Треба да откриеме кој од нив е изолатор, а кој спроводник. Затоа ќе ги пробаме лего коцките. И топчето не свети, значи тие се изолатор. А сега со федерот кој ќе пробаме, заклучуваме дека ако топчето свети и свети, значи федерот е спробан. Пробавме да видиме дали со помош на лего коцките ќе светне светилката на тоа топче, но светилката не светна и затоа заклучуваме дека лего коцките се изолатор. Запишуваме изолатор под лего коцките. Исто така пробавме и со федерот. И заклучивме дека со помош на федерот светилката може да свети и затоа тоа е спроводник. Запишуваме спроводник. Ако топчето да свети во карната жица, тоа е спроводник. Во карната жица е спроводник, бидејќи свети топчето. Сега ќе видиме дали топчето свети. Дрвото е изолатор, бидејќи топчето не свети. Локарна челжица е спроводник. Дрвената стопче е изолатор. Това е ведер от щипка. Сега ќе видиме дали тоа е спроводник или изолатор. Ова е спроводник. Дознавме бидејќи топчето свети. Ова е парче хартија, сега ќе видиме дали е спроводник или изолатор. Да, бидејќи топчето не свети, тоа значи дека е изолатор. Дечето од штипка е спроводник. А листот хартија е изолатор. Сега ќе видиме дали алуминиумот е спроводник. Бидејќи топчето свети, тоа е спроводник. И сега ќе видиме дали кредата е спроводник. Бидејќи топчето не свети, тој таа не е спроводник. Обидовме дека кредата е изолатор. И видовме дека алуминиумот е спроводник. Може да помине електрична енергија? Yes.